What the fuck? Поздрав, фамилија, јас сум Никикс, добре дојдовте во ново видео. Чејте, ми сеќнето на чариме. Денеска, прво поздрав на овој човек, ако сакаш и ти да си поздравен, само да коментираш со хештег Никсон, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Денеска што правиме? Денеска правиме реакција на 6ix9ine Јај, така се викаше? Јаја. Јаја се вика песнава, Јаја. Јаја. Иначе, пред се уште 10 дена ни останаа да добиеме 200 субови. Сите лупнете сабскрајб, сите буквално шерајте о каналов и свет и т.н. и т.н. Чека, бем кога сегнат. Сегнат, пичку матер. Леле, колку сум гаден, а? А, гаден сум, гаден сум, многу сум, затоа лупнете сабскрајб ако сум гаден. А зашто да сум гаден, бе, брат, плюкањца е то, мислам дека се гледа. Иначе, ставам наочари заради тоа што знаете какви се спотови од 6ix9ine. Тоа е очигледно како се спотови од 6ix9ine, така да за 3 дена или 4 дена имаат отприлика 50 милиони, значи 50 милиони 6ix9ine Јаја, трета е во трендинг кај нас, што значи дека 6ix9ine е многу опасен. Иначе, ова лого шала на страна и свето, значи бомба му е, бомба му е ова лого. Секоја чест на тој што му има такнато, ако е поточно 6ix9ine. Брат, не ми се гледа од наочари, бе. Сега е, пак не ми се гледа. Нема везе. Одма почнуваме жестоко, јас мислам age restrict дека можам да јадам. Не, нема везе. Нема везе, значи можем, о, мојме да почнеме. Не се палям, само да кажам. What the fuck? Многу јако што имаат интересни зезанци. Искрено, секој спот му е баш, баш доста на зезање, на фора зезање и свето. Секој спот му е доста шарен и то fucking му е она, секоја чест, гениална идеја. Искрено, она како е толку шарен и свето, многу ми се свиѓа. Se pinta los labios, hoy no tiene horario, quiere que la busque la Lambo. Es para terminar lo que empezamos. Јас ќе ќутам, јас ќе ќутам, се возбудив скроз. Леле, брат, леле, брат, шо гледам во моментов, е. Искрено, тој негов стил, дерење и свето е многу појако него скроз ова најобично као тиририри, тиририри и свето. Иако не разбирам, иако не разбирам, јас сум тука да полудам. Јас сум тука да полудам. И стварно, бе, јас се заборев дека не разбирам. Затоа и не направив реакција на претходната песна од 6ix9ine, заради тоа што не разбирав. Ама изгледа сега ми е толку гајле. Види, пак ми е матно. Аман, бе, брат, што треба да направам за да не ми е матно? Иначе, мислам дека во пукањ во ова студио, каде што е Розево и сино, нели, буквално секој спот му е тука сниман, заради тоа што моментално не мој да излегви надвор, мислам, затоа и мој да излегви надвор и свето, али знаете каква е ситуацијава, дека мој некој да срокат. И тоа опасно. Бато! Замисли, брат, ти да се капиш во јогурт, еј. Замисли која чест е тоа ти да се капиш во млеко, во јогурт и т.н. и т.н. Que metiera mi mano por su falda. Se ve que no es santa. Es como yo que le gusta la Леле, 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 шо гледам, брат, шо гледам? Дали е ова дозволено, еј? Дали е ова дозволено? Dame una probadita. Tú eres una mamacita. Cuando chingamos, baby, tú no Иначе, се појќе и појќе стопирам, заради тоа што YouTube нешто чудно да речи: „Еј, Никикс, ти, батуле, можеш да јаиш копирајт страјк“ и да ми биде прв копирајт страјк и мислам, не знам што можам точно да направам со еден копирајт страјк. Ама мислам дека една недела не можам да снимам, ако не се лажам. Не знам, не знам точно, ама баш можам заради ова да јадам страјк. Така да вие лупните лајк за секој случај. Nunca te quita. Muévete ese booty tan chulita como Види ја, види ја во позади што прави. What the fuck? Tráeme bebida, no quiero agua. Quiero manina, ni, ni, ya, ya. Tráeme tequila, no quiero vaina. Baila Искрено, искрено, песнава не вози заради тоа што е толку јака, песнава вози заради тоа што, тоа е 6ix9ine, ме сфаќате? Не е дека е толку песнава е уба, туку песнава вози заради тоа што тоа е 6ix9ine. И така е со секој познат човек. Буквално, песнава не е толку јака, ама тебе ти е јака заради тоа што тоа е, на пример, да речам, рандом, сфаќаш, Петре, буквално. Ваков некој, ваков луд треба да излезе буквално на сценава наша. Некој со вакви спотои што ќе прави. Колку едноставен. пичка. Колку едноставен спот, толку е добро, буквално склопен, ако ме сфаќате што сакам да кажам. Буквално, видите, видите, рандом кадри, буквално нас се зезе, све се, ме сфаќате што сакам да кажам, буквално све тоа рандом си е, и накрај спотов изгледа све фул, фул, фул. Само колку флексам. Немам, немам збор, кажи ми што да речам. Кажи што да речам, овде. Раката, раката, раката. Братов, братов е лудница, живи се. Братов е лудница, буквално. Секоја песна има, како што кажав, нека фора. Не е се да речеш како прошли ве то, баш она јака све то, ама толку е интересно, искрено. Секоја песна, како што кажувам, имаат нешто свое, кај што буквално те завозви толку. Quiero manina, nini, ya, ya, dame tequila, no quiero vaina, baila, le subo la mini, ya, ya, tráeme bebida, no quiero agua. Види ги шо прае теј, не се нормални. Искрено. Вау! Знаете што ќе беше овде најако? Да ставит бар една балканска држава као знаме. Можда немат се смисла стварно, ама толку ќе се напалеа Балканциве, то ќе беше нереално. Искрено јако е, искрено не можеш да речеш као лошо и све то и све вака, вака, така едно друго, ко стварно е бомба, бомба е буквално толку зезање и све то, а спотоеве се ете, бомба, бомба, не можам друго што да речам, освен да му лајкнам, знам дека најмногу му значи, знам дека му значи најмногу на 6ix9ine, иако не разбирам, мене ми е гајле, знаете колку ми е гајле, јас имам контент, имам прегледи, имам пари, имам све буквално, тоест нема да заработувам од ова видео. Лајкнете вие, сабскрајбете, застаните Никс Фем, најака песна, најака фамилија во Охрид и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра, па, па и ра.